Роденденскиот подарок на 3-годишната ќерка на Емина и Раджа од Берово остана во Бугарија. Граничните служби не им дозволија влез во Бугарија, иако со себе имале 250 евра и 4000 денари, па 4-членото семејство наместо на шопинг во Благоевград, денот го помина со нервози, барајќи адвокати во Делчево. Искахме да одиме за Бугарија. Искахме оти на пети на момичката роден ден да им купиме нешто за родениот ден, ама не пуштија врнаане. Што би рекла да слеземе од колата, вика. И вика кажа, оти имахме многу печати, като сумничени сме, а не ни е јасно зашо. Сите их глеdaa в нас, ние засрамени, това като нешто да си некој криминалец. Но ова не е прв пат на овие луѓе да им биде спуштена граничната рампа и да заработат цртки на пасошите. И веќе 4 пати искаме да излегнеме од Македонија и не можеме, значи ни даваат никакво, обележени сме като криминалци некои. Да. Значи заради тие печати што ги ставаат со 2 линии, прво и на децата ги обележуваат като криминалци, още мали деца, и не ни дозволуваат ни да идеме до Бугарија, не на некаде друго. Значи ни издаваат пасоши, а не можеме да излеземе. И покрај тоа што е донесена одлука на Уставниот суд за правото на еднаквост при излез од државата, граничните полицајци постапуваат селективно кон лицата од ромска националност, третирајќи ги како потенцијални баратели на азил, вели адвокатот Ахмедовски. Сметам дека се работи за нивната припадност по етничка линија, значи како роми, и како една од основите за дискриминација. Значи, етничката припадност е дискриминаторска основа за примена на овие, за мене, крајно ригорозни и нечовечки мерки за недозволување на излез на истите лица од државата. Од граничната полиција потврдија дека овие луѓе се вратени од граничниот премин Делчево. Според полицијата, тие не ги исполнувале условите согласно со законот за гранична контрола. Семејството Арифовски за ова, а според нив дискриминација на граничните премини ќе започне правна битка.